Во центарот на Штип возилата ќе се паркираат поевтино. Предлог одлуката за намалување на цената се очекува да биде прифатена од штипските советници во петок. Цената на дневниот билет се намалува за 20 денари. Тоа значи дека дневниот билет кој чинеше 80, со намалувањето ќе чини 60 денари, а месечната карта за паркинг местата од 600 ќе чини околу 400 денари. Од општината велат дека ќе има и други намалувања во зависност на категоријата. Во моментов општината располага со 520 места за платен паркинг долж централното градско подрачје. За сега не е планирано проширување на бројот на паркинг места, иако имаше таква иницијатива од страна на јавното претпријатие Стипеон до работната група. Во просек, јавното претпријатие Стипеон има приход од 250.000 до 300.000 денари или од 4000 до 5000 евра месечно со платениот паркинг. Надлежните појаснуваат дека приходите зависат и од бројот на возилата кои во еден месец се паркирале во центарот. Кога, на пример, имаме манифестации, имаме и повеќе посетители, а со тоа и возила кои бараат паркинг. Средствата кои се собираат од платениот паркинг се доволни за да ги покријат платите и придонесите за деветмината вработени. Предлог одлуката за намалување на цената на паркинг местата во Штип е ставена на дневен ред на седница на Советот на општина Штип во петок, на која се очекува советниците да ја прифатат. Во Источна Македонија за сега Штип и Кочани како поголеми центри имаат воведено платен паркинг во центарот на градот, со цел да се намали метежот. Останатите градови за сега велат дека не размислуваат да воведат платен паркинг, бидејќи имаат доволно место за возилата во нивните централни подрачја.